Во пресрет на новата учебна година, Основното општинско училиште „Кире Гавриловски Јане“ ги изведува последните подготовки и веќе на 2 септември во понеделник да ги прими своите ученици на првиот училишен ден. Нашето основно училиште брои 890 ученици, кои што учат од прво до девето одделение во 38 паралелки. Оваа година нашето училиште запиша 80 првачиња. Во текот на летниот период се направија крупни промени во училиштето. Во оваа прилика сакам да искористам да се заблагодарам на локалната самоуправа на општина Прилеп, секако градоначалникот Илија Јовановски, кој во овој период од неполни две години, заедно со финансиската помош од општината, успеавме целосно да го реконструираме училиштето, да направиме внатрешна реконструкција на сите училници. Ова лето се направи реконструкција на училниците на долниот спрат, 10 училници и една библиотека во левото и десно крило. Реконструкцијата се состоеше од спуштање на таваните, промена на светилките со нови лед ламби, целосно стружење, глетовање, молерисување на зидовите и боење на истите во свежи бои. Така да можам да кажам, оваа година нашето училиште ќе ги пречека своите ученици во многу подобри хигиенски услови. Исто така на горниот спрат, поради дотраеност, беше целосно променет подот, заменет е истиот со топлотен под во двете крила. Меѓутоа, не само што се направија промени во самите училници, училиштето го следи текот и со постојано набавување на наставно-образовни средства и помагала, се со една цел подобрување и осовременување на квалитетот на наставата во нашето училиште. Така да, оваа година успеавме да обезбедиме нагледни средства по предметите биологија, физика, хемија, како и две интерактивни табли и два ЛЦД проектори. Ја користам оваа прилика да ги поканам родителите со своите првачиња, како и нашите ученици, на 2 септември да дојдат на свечен прием според распоредот кој што е истакнат на нашата веб страна, како и на влезната врата од нашето училиште.